Во рамки на проектот Црвен крст во акција, промоција на хуманите вредности, денеска хуманитарно со велосипеди возеа дел од волонтерите на Црвен крст Кавадарци и Здружението на тиквешки точакџии. Пред велосипедистите движечки беа и кутиите за доброволен прилог, во кои хуманоста ја покажаа и граѓаните кои ја поздравија ваквата акција. Значи, овој настан што го правиме е за поддршка на програмата Црвен крст во акција, промоција на хуманите вредности. Тоа е програма што на ниво на Република Македонија се реализира веќе 20-тина години и нешто подоцна ќе ве запознае еден од нашите млади волонтери за тоа зошто токму денеска организиравме еден ваков настан. Она што сакам уште да го додадам е дека сум овогодишен дисеминатор на програмата, значи ја координирам целата програма, во која се вклучени над 30 младенци од целата наша општина, доаѓаат од сите училишта. Гледам дека меѓу присутните точакџии има и наши волонтери и ме радува тоа. Со собраните средства од денешната велосипедско-хуманитарна акција ќе се помага на семејство од село Дреново, на кое ќе им бидат подобрени основните услови за живот. Ова национална програма на Црвен крст на Македонија се спроведува од 1996 година, а истата ја има и поддршката од Бирото за развој на образованието. Преку неа младите кои се вклучени од основните и средните училишта добиваат обука за вредностите на Црвениот крст, учат за културата како систем од вредности, како и за културата на диалог како основен предуслов за градење на интеркултурното општество. Во текот на трите предвидени обуки, учениците добиваат и практични знаења како да изработуваат мали проекти за добробит на заедницата во која што живеат, а при тоа се охрабрени да ги користат сопствените капацитети за изработка на проектите преку кои помагаат на ранливо население. Една од групите младенци од средните училишта веќе изработуваат свој мал проект, чија цел е помош на шестчлено семејство во село Дреново во социјален ризик за подобрување на основните егзистенцијални услови. Во ова семејство ќе се гради купатило со цел подобрување на хигиенските услови. Затоа оваа група на млади лица го организира овој хуманитарен марш со велосипеди низ градот, собирно место Јасмин Сала, се вози од плоштадот кон просториите на Црвен крст. Заедно со вас, тиквешки точакџии, како соработници, давајќи ни поддршка, сите заедно да го промовираме проектот во општината. Велосипедската маршрута стартуваше од спортската сала Јасмин, се движеше низ новиот центар на градот, градскиот плоштад, со крајна цел просториите на општинската организација на Црвен крст, каде следуваше освежување и донација од страна на учесниците.